на него ќе му беше пратен само ќосето да ја заврши приказната со таков човек. Ние треба со пиетет да се однесуваме кон споменикот кој што е издигнат во чест на Андон Ќосето денес во главниот град на Република Македонија, Скопје. Андон Јанев Ќосето е историска, маргинална, контраверзна личност. Скопје 2014 е вирус кој што треба да се изолира. Знаете дека во архив се објавени неговите мемоари, пишувани 52-ра година, кај што вика: „Нема Македонци. Ние сме Бугари.“ Посебно дрво е, тоа е општо познато дрво во светот и означува символ на човекови права. Кога очекувате да го вратите? Во најкраток можен рок. Тоа е ликот на Андон Ќосето, човекот кој за навек ќе остане во македонската историја, како символ за македонскиот непокор, како пример за идните генерации и како страв за секој непријател и предавник на македонското дело. Ако има обединување на македонскиот народ, треба да се смени Преспанскиот договор, треба да се смени Република Македонија и знамето од Кутлеш. Тоа е нашата оригиналност и ние стоиме за тоа и ќе се бориме целиот живот за нашите права. Ако претседателот и лидерот не клекне пред луѓето кои што ја следат каузата и идејата за Република Македонија и за независна Република Македонија, тогаш не ја заслужува нивната доверба.